Општина Виница вчера по пат на јавно наддавање продаде четири парцели државно неизградено земјиште, за кој огласот беше распишан од почетокот на август. Согласно истиот, јавното наддавање стартуваше со цена од 61 денар за метар квадратен, а највисока цена постигна плацот на улицата Александар Македонски во новата зона за мало стопанство, 560 денари за метар квадратен, или вкупната сума од продажбата само на оваа површина од 2306 метри квадратни, која треба да се инкасира во општинската каса, е 1 291 360 денари. Плацевите за индивидуално домување во зависност од интересот постигнаа цена од 71 денар за метар квадратен па до 511, односно 512 денари за метар квадратен. Така, од 34.293 денари до 190.000 е сумата која треба да ја уплатат оние кои наддаваа на вчерашното електронско наддавање. Плацевите за индивидуално домување се со површина од 320 до 483 метри квадратни. Инаку, ова е прва продажба на државно земјиште во 2015 година и општина Виница од истата ќе инкасира околу 1 700 000 денари, средства од кои 20% одат во државниот буџет. Во рок од 9 месеци купувачите треба да добијат одобрение за градба, а за 2 години од правосилноста на одобрението имаат обврска да ја завршат градбата.